можност за проширување на групите во тетовските градинки. Оваа одлука беше изгласана од страна на советниците на последната седница на Советот на општина Тетово. Законска обврска е институцијата детска градинка да поседува документ одлука со кој ќе може да се згрижат повеќе деца од предвидениот капацитет во објектите, изјави директорката на детската установа Младост, Рамие Даути. Ние ја добивме таквата одлука и дозвола, но можам да тврдам како директор дека никогаш не го поминуваме капацитетот, со тоа што дневниот капацитет не ни поминува. Бидејќи не е секојдневно обврска да доаѓа детето во градинка и во групите никогаш не го надминуваме бројот на децата, но ни треба како законски документ. Од година на година се зголемува бројот на децата во градинките, така што како решение најдобро е да се изгради нов објект, вели директорката Даути. Рачунајќи дека секоја година ни се накачува бројот на барањата за згрижување и едуцирање во нашите објекти, значи, би требало да се размисли за нов објект, за Тетово да има уште еден објект за згрижување на децата од предшколска возраст. Но сега за сега, во договор со општина Тетово и со градоначалничката, значи, тие капацитети ги пополнуваме со групи кои ги нарекуваме центри за ран детски развој. Во моментов во објектите во Тетово, Нераште, Јегуновци и Боговиње згрижени се околу 760 деца, а заедно со центрите за ран детски развој, бројката е близу 1000 дечиња.